Кога последен пат сте испратиле љубовно писмо? Ајде да се присетиме. Љубовна пошта во Скопје Сити Мол од 8 до 14 февруари. Испрати љубов од Скопје Сити Мол. Љубовна пошта од 8 до 14 февруари, секој ден од 10 до 22 часот. Посетете ја нашата љубовна пошта, изберете љубовни писма или картички, напишете ја својата романтична порака и нашиот поштар ќе ја достави до вашите сакани.